Денеска православната црква ги празнува третото наоѓање на главата на светиот Јован Крстител, свештено маченикот Терапонт епископ Кипарски и светите маченици Пасикрат, Валентин, Јулиј и други. Третото наоѓање на главата на светиот Јован Крстител. Во 8-миот век во времето на острото иконоборство, главата на светиот Јован била пренесена во местото Комане, место на прогонството на светиот Јован Златоуст. Но кога престанало иконоборството, во времето на царот Михаил и патриархот Игнатиј, во 850-та чесната глава на светиот Јован била пренесена во Цариград и таму положена во придворната царска црква. Свештено маченикот Терапонт епископ Кипарски, монах и подвижник на островот Кипар, се удостоил со епископски сон, но во времето на гонењето на христијаните се удостоил со уште поголем венец, венец на маченик. Неговото тело почивало во една црква на Кипар. Во времето на царот Никифор во годината 806, кога удриле агарјаните на островот Кипар, сведителот му се јавил на старателот на таа црква. Му кажал дека неверници ќе нападнат на Кипар и му наредил неговите мошти да ги пренесе во Цариград. Домакинот тоа веднаш и го направил. Кога лагјата со кивото тргнала по морето, се кренала голема бура. Но околу лагјата морето било тивко и од кивото се разлевал благоухан мирис по целата лагја и наоколу. Тогаш старателот го отворил кивотот и сите го виделе наполнет со миро излеано од моштите на светителот. Со тоа миро многу болни се помазали и оздравеле. Во Цариград се изградила црква над овие чудотворни мошти, кои продолжиле да им даваат исцеление на сите кои со вера притекнувале кон нив. Со благодата Божја, од моштите на светиот Терапонт се исцелувале најтешко болните од рак, од фатеност, од крвотечење, од лудило, од слепило, од исушеност и од разни други маки. Спаси! Святому
izvoli vi spasenija našego radi, voploti ti sja. Sveti temačenici Pasikrat, Valentijon, Julij i drugi. Rimski vojnici postradale za Hrista vo Доростол, Македонија, околу 302 година. Кога на Пасикрат му пристапил неговиот брат, Папијан, кој одстапил од Христа од страв и почнал да го наговара да се одрече од Христа и да остане жив, светиот Пасикрат му одговорил: «Оди си од мене, ти не си ми брат». Пасикрат и Валентион заедно били исечени. Свети Јулиј на судот рекол: «Јас сум ветеран, 26 години верно му служев на царот, па кога досега сум му бил верен на понискиот, како сега да не му бидам верен на повисокиот, тоест на царот небесен». Потоа Никандар бил изведен пред префектот Максим. Жената на Никандар го охрабрувала да погине за Христа, глупава бабо, и рекол налутено Максим: «Тебе ти е дојдено до подобар маж». Жената му одговорила: «Ако ти така мислиш за мене, нареди мене да ме погубат пред мојот маж». Со Никандар погинал и Макријан. Жената негова дошла на губилиштето, носејќи го синот на раце. Макријан го бакнал својот син и се помолил на Бога: «Господи Семокен, крижи се ти за него». Потоа биле обезглавени и преминале во Царството Христово. Светиот Филарет вели дека сите овие моченици биле со словенско потекло.